Македонка Митрева. Прашајте го геномот. Декодирање на невидливите сили на здравјето и болеста. Доктор Митрева е меѓународно признат научник, чие истражување открива како невидливиот свет на микробите го обликува човековото здравје. Таа води пионерска истражувачка програма што ги поврзува најсовремените откритија и примената во реалниот свет, истражувајќи ги и занемарените тропски болести и микробиомите што живеат во нас и околу нас. Водена од нејзината страст за претворање на геномските сознанија во решенија, работата на доктор Митрева го трансформира начинот на кој ги разбираме инфекциите, болестите и патиштата кон подобро глобално здравје. Ран живот и образование. Митрева е родена во Струмица, Македонија, и покажала ран интерес за биологија, практикувајќи дисекција во основно училиште. Таа ги завршила додипломските студии по биохемија и физиологија во 1990 година и магистрирала во 1994 година на Универзитетот Свет Кирил и Методиј во Скопје. Во 1995 година таа продолжила курс по интегрирано управување со штетници во Холандија. Митрева докторирала по молекуларна и популациска генетика во 2001 година на Универзитетот Вагенинген. Нејзината работа на паразитски нематоди ја освои наградата за најдобар докторски проект на состанокот на Здружението за нематоди во Солт Лейк Сити, истакнувајќи го влијанието на технолошките инвестиции врз научниот напредок. Научни придонеси. Кариерата на Митрева значително напредуваше на Медицинскиот факултет на Универзитетот во Вашингтон, каде што водеше клучни проекти во Институтот за геном Макдонел. Нејзиното лидерство траеше повеќе од 15 години, вклучувајќи една деценија како помошник директор, за време на пресвртната ера на транзиција од студии за еден ген кон истражувања на целиот геном. Истражувањето на Митрева има длабоко влијание врз геномиката, особено кај занемарените тропски болести и човечкиот микробиом. Нејзините проекти го нагласуваат развојот на лекови за паразитски инфекции и епидемиологијата на геномот, справувајќи се со здравствените предизвици што влијаат на над милијарда луѓе низ целиот свет, особено во заедниците со ниски ресурси. Со интегрирање на системска биологија, мултиомични податоци и машинско учење, нејзината лабораторија открива молекуларни механизми на инфекции и отпорност на лекови. Ова помага во развојот на целни терапии и унапредување на глобалното здравје. Континуираното финансирање ја нагласува важноста на нејзината работа, вклучително и истражување на паразит што влијае на цревниот зид, црниот дроб и жолчните канали. Уште еден иновативен и многу влијателен проект фокусиран на инженерство на корисни организми од човечкиот микробиом за производство на заштитни молекули во телото. Овие молекули би можеле да ги неутрализираат штетните агенси со кои војниците би можеле да се сретнат во воени зони или други средини со висок ризик. Користејќи генетско знаење за анкилостомите, тимот на Митрева ги инженерираше да ослободуваат ензими кои ги разградуваат или блокираат нервните агенси. До денес, професорката Митрева е авторка на над 220 оригинални истражувачки публикации, рецензирани од колеги, и 24 поканети трудови, вклучувајќи прегледи и поглавја од книги, што ја одразуваат длабочината и ширината на нејзиното научно водство и иновација. Истражувањето на Митрева доведе до два патенти за развој на нови лекови за лекување на паразитски инфекции, а уште два патенти се во тек. Во 2019 година, таа ја доби наградата за иноватор од Медицинскиот факултет на Универзитетот Вашингтон. Професорката Митрева има престижни позиции, вклучувајќи го и професорот по медицина Гордон Р. Милер. Таа била пленарен говорник на 45-тиот годишен состанок на Здружението за хеморецепциски науки и на Меѓународниот конгрес за паразитологија, а е и член на Американската академија за микробиологија. Нејзините признанија вклучуваат медал Бејли К. Ешфорд и наградата Иноватор од Универзитетот во Вашингтон. Меѓу најважните моменти во кариерата на Митрева се нејзиниот избор во Образовниот комитет на Американското здружение на паразитолози и научниот програмски комитет на Американското здружение за тропска медицина и хигиена. Таа беше пленарен говорник на Европското здружение на нематолози и беше представена во Genome Technology како главни истражувачи на утрешнината. Нејзиното академско патување е обележано со бројни стипендии и награди, кои ја покажуваат нејзината посветеност и извонредност во научните истражувања. Митрева ги инспирира младите жени во науката, технологијата, инженерството и математиката преку обука на средношколци и недоволно застапени универзитетски студенти во нејзината лабораторија. Како членка на Здружението за жени во науката, таа активно учествува во кариерни сесии на научни симпозиуми, негувајќи ја следната генерација научници. Како заменик уредник на Јавната библиотека на науката „Занемарени тропски болести“ и член на уредничкиот одбор на меѓународното списание за паразитологија, Митрева значително влијае врз истражувањата за паразитологија. Веќе 8 години таа го организира состанокот за молекуларна хелминтологија, поттекнувајќи соработка и поддржувајќи ги новите научници во хелминтологијата. Размислувајте за себе како за научник, а не за жена научник. Бидете горди на она што го правите, продолжете да се развивате и продолжете да се подобрувате, советува Митрева. Поврзете се и соработувајте со луѓе кои ве инспирираат, но и со оние на кои можете да им помогнете да го остварат својот целосен потенцијал, советува Митрева. Оваа филозофија ја обликуваше нејзината кариера и разновидните соработки што ги изгради низ дисциплини и континенти. Со текот на годините, таа формираше широка мрежа на научници, клиничари и инженери, чии заеднички цели го засилија влијанието на нејзиното истражување. Глобалното влијание на професорката Митрева врз занемарените тропски болести е препознаено преку бројни почести. Таа го доби медалот Бејли К. Ешфорд од Американското друштво за тропска медицина и хигиена во 2021 година, стана член на Американската академија за микробиологија во 2022 година и се приклучи на Американската академија за микробиологија во 2023 година. Нејзините професорски места во 2024 и 205 година дополнително го истакнуваат нејзиното лидерство и научна извонредност. Митрева ја истакнува љубопитноста како клучен двигател во истражувањата, особено кај паразитските и заразните болести. Нејзината пионерска работа на човечкиот микробиом ги обликува глобалните здравствени стратегии и ја унапредува прецизната медицина во недоволно опслужените заедници. Нејзините визионерски напори ги инспирираат идните научници да размислуваат смело и да ја користат науката за општествена корист. Во науката и во животот, не чекајте можности, туку создавајте ги, советува таа. Иновацијата започнува кога ќе престанете да чекате и ќе почнете да создавате. Патешествието на Митрева е доказ за тоа како упорноста и целта можат да доведат до откритија и влијание. Не грижете се дека тешката кариера ќе ви го одземе личниот живот. Тие можат да се надополнуваат едни со други, размислува таа. Чувствувам дека сум подобра мајка и сопруга поради постојаното учење и исполнување што доаѓаат со тоа што си научник. Преку нејзината работа, менторство и лидерство, Митрева продолжува да докажува дека љубопитноста, сочувството и храброста можат да допроменат не само текот на науката, туку и сопствената иднина и иднината на човештвото.